Православните христијани кои се водат според јулијанскиот календар, синоќа ја прославија православна Нова година. Многу македонски семејства Василица ја празнуваат како домашна слава, а оние кои го носат името на Свети Васили Велики, го слават својот именден. Оние кои не кршиле погача со паричка на Бадник, тоа го сторија синоќа. Старата година ја испратија со палење василичарски огнови, кои, како што велат верниците, се символ на божествената светлина и според народното верување ги прогонуваат лошите сили. На ваквите собири не изостанува чаша ракија, песни и ора, а трапезата, водата и погачите се осветуваат од свештено лице кој чита молитви за здравје. По повод православна Нова година и празникот Обрезание Господово и Свети Васили Велики, во Кочанскиот храм беше одслужена Света Василиева литургија. Покрај Македонската православна црква, според јулијанскиот календар, верските празници ги слават и Руската и Српската црква, Ерусалимската патријаршија и калуѓерите на Света гора. За разлика од нив, по грегоријанскиот календар се водат Грчката, Бугарската, Романската, Украинската и Грузиската православна црква.